Со доктор Ангелчо Андоновски, педијатар, пријател на утринската програма, наредниве минути, кои го имаме на Skype, нема да зборуваме за тоа како во ера на нови болести, на нови сериозни здравствени предизвици, зборуваме за болести кои би требало да се искоренети благодарение на вакцините, туку ќе зборуваме за тоа дали ни беше потребен нов здравствен аларм за да зборуваме за вакцините. Добро утро, докторе, и благодарам за позитивниот одговор за гостување во Македонија наутро. Ни требаше ли ова изминатиот период за повторно да се вратиме на темата за редовниот вакцинален календар? Првично добро утро, голем поздрав до вас и како медиум и како одговорни на некој начин за подигање на сето она што одамна требаше да биде кренато при народот, а тоа е на вид на свест, поготово медицинска свест. Ќе кажам дека навистина после толку паѓања, после толку примери кои што на некој начин и целокупната состојба која што ни ја поминавме нели во државата, требаше навистина да ни биде еден вид поука, еден вид на насока како понатаму и како понатаму треба да ги разбираме сите работи. Ја само ќе нагласам дека наназад ни се случија толку многу на некој начин епидемии, да не ги кажам со некој друго име, значи толку епидемии ни се случија во минатото што навистина ние и како народ и како луѓе требаше да ја научиме лекцијата, бидејќи репетицијот масте студиорум, односно повторувањето е мајка на сите знаења, но ние навистина сето тоа пак повторно на некој начин и како општество и како народ и како луѓе потврливме во тој дел. Поделени се мислењата вообичаено како и за секоја тема, па така и за вакцините помеѓу родители кои што ги даваат на своите деца, се согласуваат, и оние кои што не се согласуваат. За оние кои што не ги сакаат, велат решението, овие другите се казните, но вие велите казните апсолутно не се решение. Дајте да најдеме начин како да ги предомислиме родителите дека вакцините се за доброто на децата и ништо повеќе. Само како накратко ќе се навратам на едно мое гостување во нашите телевизии, дека кажав дека навистина секогаш и од секогаш имало едни кои што се од едната страна за и другите кои што се против. Тука болеста си го наоѓа својот момент, влегува во таа средина и ни ги прави сите овие проблеми со кои што се соочуваме и јас мислам и сметам и ќе се соочувам. Што е потребно? Потребно е толку многу да веќе и здравствените власти, ние како стручни лица, па дури и луѓето да бидат на некој начин вклучени во целата таа кампања, на некој начин на работење и поставување на нови правци во нашето општество, односно здравствени правила, здравствена култура. Јас ќе зборам повеќе во тој правец, дека навистина таа култура треба да биде на незавидно и на високо ниво. Значи, целата таа информација која што постојано ќе се апсолвира, па дури и ние да почнеме како стручни лица, како научна јавност, да доаѓаме до своји собствени заклучоци, врз своја собствена кожа, врз своја собствена иднина, односно врз својот собствен народ, да ги донесеме тие заклучоци, да потврдиме веродостојноста и реалноста на потребата од таа вакцина, од нејзиниот квалитет или од секој друг нареден препарат кој што ќе биде регистриран во нашите власти, односно од страна на медицинските власти, во овој случај од Агенцијата за лекови и така натаму, каде што навистина ние ќе ги потврдиме и сите тие корисни или па и некорисни, односно штетни моменти од самата вакцина или од самиот процес. Јас само ќе кажам дека навистина, ако досега никој не потврдил што е конкретно составот на вакцината, ќе кажам дека тие вакцини истребиле толку, да кажам, смртоносни болести кои што навистина ни се случувале во минатото, но еве сега сме сведоци дека тие повторно на некој начин се тука и се присутни кај нас. Сосема накусо сакам да проговориме и за инспекциите кои што ги најавија здравствените власти во предучилишните и училишните установи. Тие треба да водат евиденција и контрола на вакциналните картони, но и самите вработени во установите ќе кажат дека многу често родителите знаат да манипулираат со оваа тема, да наоѓаат најразлични оправданија и изговори зошто децата не се вакцинирани. И тие се во независна ситуација, па како да се обезбеди подобра институционална контрола?
Ќе кажам дека на времето беше представена и една програма која што требаше да живее во нашава држава, дека во секоја училишна установа треба навистина да постои еден вид на медицински персонал, кој што на секој начин и на секој момент, секое суспектно дете, јас ќе кажам и ќе се навратам на тоа што цело време го кажувам, дека навистина апелирам до родителите да било ако приметат било какво омалаксување, било каков болест кај своето дете, да не го носат тоа дете на училиште за да ги изразуваат и да ги изложуваат и другите деца на сето тоа. Па се гледаат погубните моменти дека навистина децата се носат со сирупи во училиште и дека подоцна доаѓа до отсуствување на целата паралелка. Тука губи не само општеството, губат и децата, губи целокупниот квалитет на системот кој што за кој што се грижиме. Но сепак ќе кажам дека навистина за вработувањето на медицински кадар во училиштата, кој што секое дете кој што ќе биде познаено со било каква симптоматологија, веднаш ќе може да реагира соодветно и на тој начин да ги информира родителите и да констатира дека навистина постои некој. Јас сметам дека тука би било доста добро решение и главниот увид е во сите оние здравствени картони, да кажем, на едно дете, конкретно кога станува збор во овој случај за вакцинација, не зборам за другите заболувања и патологии кои што може да ги носи детето, и треба да бидеме свесни дека навистина сето тоа треба да биде во таков ред доведено, да навистина етапа во етапа, значи период во период во кој што ние сме свесни како стручни лица кои болести се тој период манифестираат кај децата, навремено да може да се јавиме кај педиатрите и кај матичните лекари, сето тоа да биде третирано, лекувано или па сопрено ако збориме за превентива. Не само народниот правобранител, че ја изјава слушнавме пред разговорот со вас, и УНИЦЕФ искажа загриженост за порастот на случаите со голема кашлица и укажа на потребата од вакцинација. Суштината на овој разговор, докторе, не беше да го спориме правото на родителот на избор. Секој родител одлучува што ќе прави и со своето дете, но добро е да потенцираме дека секој родител, меѓу другото, е одговорен за здравието на своето дете. Апсолутно. Сега во овој момент ќе потврдам една работа што беше кажана многу поодамна. Ќе кажам дека навистина родителот е тој кој што треба да биде свесен за иднината и здравието на своето дете. Јас само како една констатација ќе потврдам дека навистина свесниот родител знае кога своето детенце да го однесе и на заба, кога да го однесе и на лекар. Свесниот родител точно ќе знае дали кај неговото дете, нормално во консултација со лекарот, со имунологот и така натаму, ќе знае дека неговото дете има потреба од имунизирање поради некаква синеви, да кажеме, да се изразам, некоја друга болест која би спречила сето тоа, или и нема потреба да се имунизира. Но сепак ќе кажам дека треба да бидеме сведоци дека досега вакцините спасиле толку многу безброј животи отколку што одземале. Тоа е едната констатација, едното становиште, како и во научните сфери, така и во сферите на догмата на медицината. Ќе кажам дека во овој случај ние навистина треба да квалитетот, односно тоа ниво и размислување, односно медицинска култура треба навистина веќе да не стане на високо ниво и да размислуваме повеќе на превентива, односно на претходен третман, отколку на целосно лекување, кој што само ќе кажам и ќе наведам дека чини многу, чини дури и живо. Благодарам, докторе, за информациите и одговорите кои ги баравме. Ви благодарам.